Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Сузана Гавазова добро го зборува шведскиот јазик. Таа вели дека не го практикува многу, но сепак знае да пишува, да чита и правилно да ги изговара зборовите. Постојано е на релација Македонија-Шведска. Нашата фолк дива Сузана Гавазова открива дека добро го научила веќе шведскиот јазик. Сепак, како што вели, не го практикува многу, но тоа што го научила е добро како во зборување, така и во пишување. Го научив, да, не го практикувам многу, но тоа што, нели, го научив, го изговарам правилно и плюс добро читам и добро пишувам на шведски. Тоа е најбитно. Да, да. Па има луѓе кои се многу години таму, го зборат јазикот, но не пишуваат затоа што не биле во школа. Јас веднаш отидов во школа, а сега тоа е прво и основно, мора да знаат и да пишуваат и тие што се од странство, да го научат јазикот убаво, па потоа да се вработат некаде. Помеѓу другото, Сузе додава дека Шведска е убава земја за живеење и просперитет. Има работа и просперитет и за сите оние кои доаѓаат од странство, но јас не се откажувам од Македонија, вели Сузе. Не се откажувам од Македонија. Еве, јас пак сум си тука и пак ме влечат корените овде и секогаш ќе ме влечат. И тоа секогаш го кажувам, можеби и досадно ќе звучам досадно, но јас си го кажувам тоа што ми лежи на душа. Токму поради тоа, таа не ја исклучува можноста за нејзиниот новогодишен ангажман да биде токму во нејзината татковина. Опасна сум, опасна за.